Уставниот суд на денешната седница донесе одлука да го поништи упатството за изменување и дополнување на упатството за начинот на водење, заштита и чување на матичните книги и списи, издавање на изводи, уверенија, преписи и копии врз основа на матичните книги, односно акт кој што е донесен од страна на Министерството за правда. Кога Уставниот суд донесува поништувачка одлука, тоа значи дека одлуката има ретроактивно дејство. Тоа значи ова за веќе издадените документи кои што ја има графата националност. Одговорот на ова прашање треба да се бара преку толкување на членот 81 од деловникот, став 1 од деловникот на судот, кој што дава право на секој граѓанин кој смета дека со поединачен акт или во случајот издавањето на изводите може да бара поништување на таквиот акт во рокот 6 месеци од денот кога ќе се објави одлуката на Уставниот суд. Инаку само да подсетам дека одлуката на Уставниот суд е конечна и извршна, така што останува тоа што денеска одлучено.